Како пицата од храна за сиромашни станала едно од најпопуларните јадења. Иако никој не може со сигурност да каже кога е направена точно пицата, се верува дека првата е направена на Медитеранот, каде што многу народи јаделе тенко истегнато печено тесто, полнето со масло, лук и зачини. Во Италија некои пекарници користеле тенко тесто за да ја проверат температурата на нивните печки. За да не го фрлаат тестото, тие го дистрибуирале на сиромашното население, кое врз него ставало зеленчук и зачини. Во текот на 17-тиот и 18-тиот век со пица се хранеле сиромашните неаполски семејства и се продавала на отворени штандови. Во 18-тиот век започнало да се додава моцарела врз пицата. Гласината за специјалитетот во Неапол се слушнала толку широко што луѓето доаѓале во градот да го пробаат јадењето на селаните, подготвено од мајсторите за пица, така наречени пицаоли. Кога кралицата Маргарита Савој со нејзиниот сопруг Умберто Први го посетиле Неапол во 1889 година, таа го замолила тогашниот најпопуларен пица мајстор Рафаел Еспозито да подготви специјалитет. За да ги импресионира и да го покаже својот патриотски дух, тој решил да ја збогати пицата со храна во боите на Италија: домати, бела моцарела и босилек. Овој гест го воодушевил кралскиот пар, а оваа пица била именувана Маргарита во чест на кралицата. Дури и денес таа е една од најпопуларните пици во целиот свет.